Тука сум во една новоотворена канцеларија, која е моја иницијатива и иницијатива на моите соработници. И така да отворивме ново невладино здружение на мултикултурни активности. Се вика Светлина 2017. Е, сега во таа, мислам, невладина организација, целта ни е, на пример, во програма да работиме, да помагаме на стари лица, на болни лица, на деца со посебни потреби, на луѓе кои се зависни од алкохолот, така да и за семејни насилства и ред други работи. Значи, ние сме едноставно мултиактивно друштво, што сме во мешан состав од најмал член од 10 години, па да имаме до 83 годишна возраст. Во склоп на сето тоа организираме и организации на екскурзии, посета на верски објекти и посета на историски места и некогаш, така, ако ни се допадне некоја релација надвор од Македонија, али правиме се со минимални трошоци, така да во ова сегашно време во кое се наоѓаме, да му излеземе на секој човек во сусрет, така да секој да може да доживее таа убајна, дружењето. Дружењето е пред се, да не се гледа материјалистички, да се гледа оптимистички, позитивно да се гледа. Па добро, прво да честитам за отворањето на канцеларијата на новата невладина организација, која го носи името Светлина. Станува збор за хуманитарна организација која во иднина би се занимавала со хуманитарни активности. Се сместени во просторите на старата зграда од Водовод. Ние, доколку можеме, секогаш помагаме со простор, меѓутоа и секоја невладина организација на почетокот од годината може да аплицира за да влезе во помош она што е за невладин сектор, а предвидено со средства од буџетот на локалната самоуправа. Како и со другите невладини организации, така и со оваа невладина организација, се надевам дека ќе имаме успешна соработка. Му посакувам многу здравје, среќа и успех да имат да аплицираат на што повеќе конкурси, и на домашни и странски конкурси, да обезбедат финансиски средства, бидејќи со нив ќе можат да помогнат на различни категории луѓе во нашиот град. Началнициве по пола сат каснат. Имате и други обврски некои? Така. Добро. Еве, со среќа да е. Со среќа да е. Војна, заодлучност, со позитивни сили. Ајде, нека се влезат сите. Ајде, влегувајте. Вие нас ќе ни помагате, ние така си оди. Вака сега, тоа е невладино здружение, здружение за, на пример, Нека си влезат луѓето, нека влезат. Ајде, колку во програмата. Немаме волшебно стапче, али добро е да се слуша и колку може да се помага на луѓето. Тоа е благородна функција што ја дал Бог на човек, така да помага на другите, така да и секогаш.